Метео Велес. Метео Велес, 27 март 2024 година. Сината боја е ниво 1, зелената боја е ниво 2, ниво 3 е жолтата и портокаловата боја. Ниво 4 е црвенкастата боја. Во Словенија веќе има изразено нестабилно време, посебно потоа се спушта кон југ, југоисток. Нестабилно време, значи, во Хрватска, Словенија, долж Јадранската ривиера, нешто во Србија, Црна Гора, невреме се очекува во Албанија и така нешто и во Србија, значи, дожд, грмотевици, некаде појава на град и силен ветер. Такво ќе биде времето во текот на вечерните и ноќните часови над Балканот. А што се однесува за Македонија, веќе во вечерните часови од северозападните и западните делови ќе настапи нестабилно време и гледаме дека доста изразено нестабилно време и снег е можно на повисоките места во северозападните, западните делови, нешто југозападните делови, Пелагонискиот регион, потоа околу западниот дел од Велешкиот регион, Скопскиот регион, јужниот Велешкиот регион, нешто на југоистокот, потоа ќе се префрли бранот кон истокот и североистокот. Значи, ќе има изразено нестабилно време на некои места, кратки поруни врнежи од дожд, можно и појава на град и засилен ветер. Потоа, од петок па натаму, доста, доста топло време. Температурите ќе бидат околу 27, 28 степени, некаде и до 29 степен, но и почетокот на април можно некаде температурите да надминат и 30 степен. Метео Велес.